Државата со 6 милиони денари ќе го модернизира земјоделството и ќе инсистира на воведување на дигитализација во производството. Тоа значи поврзување со интернет и следење на сите просторни и временски параметри, важни за земјоделското производство во реално време. Покриеността на целата држава е со 4G мрежа, која е сосема доволно да овозможи да преку паметните телефони во реално време ги имаат податоците, контактите, од потребата за наводнување, заштита, сето ова ќе овозможи намалување на трошоците, подобар квалитет на производот и секако она што е клучно за нас, а тоа е конкурентноста на самите производители и секако стандарди, подобрување на стандардите. Вкупниот фонд за воведување на дигитални алатки во земјоделството е 6 милиони денари, а еден корисник може да добие максимум 1,5 милиони денари, што представува дури 90% од вкупната инвестиција. Останатите 10% треба да ги обезбеди апликантот. На предизвикот ќе можат да аплицираат сите напредни стартап компании кои имаат веќе развиен прототип на иновативен производ или услуга. Нашата цел е дигитализација на нашата економија и фондот ќе направи се што е во моќта на фондот тоа да се случи што побрзо, бидејќи нашата цел е Македонија да биде позиционирана како стартап иновативен хаб во регионот. На овој начин, од земјоделие се убедени дека во македонското земјоделско и сточарско производство ќе се воведат нови пракси и перспективи. Верувам дека ова ќе потикне и едни новитети кои што ги гледаме од надвор, а тоа е се поголемо производство во контролирани услови, каде што ќе го имате вие производот 12 месеци, каде што ќе имате континуитет во снабдување на пазарот и континуитет во стандардите. До сега, единствената врска помеѓу земјоделието и дигитализацијата се поставените агрометеоролошки мерни станици, кои минатата година се поставија во сите општини од регионот.